primul televizor. Da li bi še to bilo kritično te podrače? Pa da, počne ješi tamo da se puca 10 granati pred nekoj dom beja prveni. I lošo beše, mnogo lošo. Da li bi imate komunikacija sa semestvom, imate li internet celo vrijeme? Da, da, imamo. Da li imate informacije, da li imate vaši nekoj bliski tamo što ostanavaju? Pa, ostanava nekoj po duši tamo u Makedonci, a nije prekino si dojdohne. Pre sve im благодарим на македонска влада нормално и на наша и на српскава. Прекрасно, стигнавме на време и им благодарам. Сте воштали за вашиот живот во Израел? Па, верувате дека не е лесно. Значи, ние, сепак ја бев во тој дел кај што не беше многу запатен од страна на воени дејства, меѓутоа, првенствено, кога отидов таму, баш во тоа место бев кај што најголемо жарище тој кој е газа, се префрлил на друго место. Меѓутоа, мислам дека голем проблем е, зашто ние, наставно тие луѓе што беа директно изложени под оги, зашто на време ово не се презема нешто. Знаете брачниот пар кој што моментов е сакуваме там? Не ги знаеме, не ги знаеме, пошто тие луѓе веројатно се дојдени многу понапред него ние што сме дојдени. Ние сме од прилика тука некои нима година, две.